21 февруари е светскиот ден на мајчиниот јазик. По овој повод Унијата на млади сили при општинскиот комитет во Велес спроведе повеќе активности за одбележување на овој ден. На вчерашниот настан присуствувал и председателот на Унијата Сергеј Попов и подпредседателот а воедно и координаторот за Велес Филип Ѓоргиев. Ја посетивме куќата на Кочо Рацин. Куќата на Кочо Рацин положивме свежо цвеќе во центарот на градот. Потоа гледавме мини проекција на филм во чест на Кочо Рацин, бидејќи он е еден од нашите великани во нашиот град. После овие активности, како што соопшти Наков, во штабот на ВМРО-ДПМН е била подготвена мини проекција за животот и делото на Кочо Рацин. При реализација на сите активности се почитувале мерките за заштита од коронавирусот.